Исчезната е Олгица Димитровска во село Јелошник од 7 до 8 часот утринава. Има 80 години и има деменција. Можно е да тргнала надолу кон Теарце и да бара превоз за Скопје бидејќи таму живее. Има ниска градба, слаба, сива, бела коса и носи на очари. Доколку ја видите, ве молам, запрете се и јавете се. Повеќе луѓе се таму и ја бараат, ќе ја земеме во најбрзо време. Телефон за контакт 076 466 689.